Почитувани кичевчани, помина точно една година од катастрофалното владење на СДСМ во нашата татковина Република Македонија. Една година застој, една година лаги и манипулации, нереализирани ветувања, економски пустош и распродавање на националните интереси на Република Македонија. Стагнација и уназадување има во секое поле од општественото живење. Стопирани се сите поголеми инфраструктурни зафати започнати од претходната влада на ВМРО-ДПМН. Запре изградбата на автопатот Кичево-Охрид. Истото се случува и со автопатот Миладиновци-Штип, додека пак автопатот Демиркапија-Смоквица, иако им го оставивме готов, тие во употреба го пуштија последна година. А да не зборуваме за ветените 500 км нови автопатишта, за кои нема ни трага ни глас. Запрена е изградбата на болницата во Кичево. Нема нови инвестиции, ниту креирање на нови работни места. Запрена е модернизацијата на електраната Осломе, со која се планираше да се обезбеди подобра иднина на комбинатот. Но работат на затворање на правниот факултет во Кичево. Но не работат за зголемување на просечната плата од 500 евра. Ниту ќе ја има платата, ни пензиите наместо да растат, ти опаѓаат. Но затоа имаме поскапо гориво. Во Кичево, почитувани кичевчани, ќе плаќаме многу поскапа вода следниот период. Но тоа не е се. Се очекува и поскапа струја и зголемување на цената на сите производи. Затоа време е да кажеме стоп. ВМРО-ДПМН ве повикува заеднички масовно да се спротивставиме на штетните политики на оваа ненародна власт. Да го притиснеме црвеното копче за да ги запреме во носењето на лошите политики и да ги тргнеме од власт. Затоа ве повикуваме, почитувани кичевчани, на 2 јули во сабота на платото на железничката станица во Кичево да се собереме масовно во 17 часот и да тргнеме пред владата на Република Македонија во Скопје. Така ќе кажеме не за штетните политики на оваа влада.